Вашата работа како уредник го има последниот збор, последниот филтер, иако работите тимски во списанието, во редакцијата, колективно сепак. Каде е тука вашата мерка меѓу успехот како амбиција, дури некогаш и макевиалистичкиот пристап, кој што вашата одговорност и вашата функција ќе го побара во дадена задача, и од друга страна, дури и безкомпромисноста, и од друга страна човечноста? Значи, нели се во функција на успехот, повторно зборуваме, за некаква успешно завршена, реализирана работа? Па јас мислам дека цената е во довербата или прашање на доверба. 90% од тимот кој што работи на Лајф магазин работи од првиот број. Значи, заедно сме. Доколку јас морам да филтрирам нивни зборови, тогаш треба да се тргнам од местото на главен одговорен уредник на Лајф магазин. Ако изгубам апсолутно довербата во нив, тогаш или нешто не е проблемот е во мене, или едноставно е проблемот во нив. Значи, создавањето, креирањето на еден магазин е многу тимска работа. Јас ќе се навратам како и создавањето на еден филм. Лично сметам дека секој излегување на нов број за мене е успех во едно вакво време, во едно вакво окружување. Лајф магазин не се обезличи под комерцијалниот притисок во едно вакво време, не знам, за некаква поголема читаност, успеавте да го задржите квалитетот на списанијата? Се надевам. Верувам и сакам да верувам дека е тоа така, дека не ги обоивме во жолто страниците. Така. Предложат беше затрупан со лавина од награди, преку 30-тина, ми се чини, ако добро се сеќавам, и Венецискиот златен лав, и номинацијата за Оскар и така натаму. Како тогаш му погледнавте на успехот во очи, затоа што големиот успех многу пати знае да биде и колку што е, нели, мотивирачки, толку може да биде и парализирачки, да ве, не знам, да ве уплаши дека треба да го оправдате, дека во иднина ќе треба да го повторите? Па фала Богу, мислам, од се имаше помалку и радост, не толку поради успехот, успех е прљав збор, не толку поради успехот, колку поради верификацијата на вербата и на работата и на вложеното, значи на вложената љубов. А исто има и товар поради очекувањата, страв поради очекувањата, ослободување затоа што тоа што го работиш сега одеднаш станува барано, одеднаш ми се уваат луѓе на кои, не знам, 8 месеци претходно, 6 месеци претходно сум им пратил сценарија, ми ги вратиле непрочитани, сега викаат колку да подпишеме, колку пари ќе чини овој филм. Се е тоа, се е измешано и фантастично искуство е. И е многу комплексно. И многу е тешко да се сподели тоа искуство. Има многу малку луѓе со кои можеш да го споделиш и да кажеш, абе, како дилаш со оваа работа? Или ова мене ме радува, ти мислиш дека треба да ме радува? Од оваа дистанца сега, ќе речете дека успехот беше заслужен и така изјавувавте дека го дочекавте како петка по добро подготвена писмена работа. Ама еднаш ми рековте дека ви беше како да ви удрил воз. Па така, и едното и другото. Едното и другото. Мислам, ти работиш цело време и после ќе се случи или добар тајминг, или среќа, ако некој верува во неа. И тоа што си го работил предходните 15 години, сега ќе се верифицира. Што не значи дека нема да ти изненади. Така. Ти си го очекуваш. Ама, мислам, ти можеш да го видиш возот дека доаѓа, ама ако стоиш тука, он пак ќе те удри. Гледано од страна, ми се случува работи на кои би требало сам себе да си завидувам. Кога дневно трошев десетици илјади долари туѓи пари, или кога имав страшно многу моќ во некој Холивуд. И кога бев многу, многу помалку задоволен, или помалку среќен, или помалку насмеан, него што сум денеска. Него што сте денес. Кога не ги трошам тие истите туѓи пари. Го спомнавте Холивуд, а еднаш ми рековте дека ве застанала некоја бабичка во Болонја, на улица, и ви честитала што добро што Холивуд не ве купил, што не сте извалкавте на таков начин, за таков си некаков поголем комерцијален успех. У ствари, она не ми честиташе, него ме уплаши, ме предупреди, ми рече, не давај да те купи Холивуд. И тоа ми висеше на глава долги години. Затоа што некој што не го знам, у некој град у кој прв пат сум дошол, ме препознаја, ми приоѓа и ми го кажува ова, ми го кажува без било каква агенда.
само со една намера човечка, идеолошка, ако сакаш крсти го, филозофска. Многу ме замисли и дури сега можам да си го поставам во добра перспектива. Значи, или ќе работиш филм како што сакаш да работиш, или ќе го работиш по холивудски услови и он ќе биде дистрибуиран пред милиарда гледачи. Едното и другото нема да се случи. Тоа е преводот на тоа што, кој денеска го знам, на тоа што она ми го кажа пред 15 години. Да. Силвана, би дозволила некогаш да се искомпрометирате заради некако ветувачки поголем комерцијален успех? Зборуваме сега за Скусенијето во кој работите. Што би значило тоа конкретно да се искомпрометирам? Предпоставам дека сте постојано под притисокот дека треба да имате поголем тираж. Дали за сметка на тоа би калкулирале со делот со содржините? Кога велам би се искомпрометирале од аспект на тоа што е ваш индивидуален став за тоа како треба да изгледа една квалитетно списание и кои содржини треба да ги третира, и она што би значило доза на сензационализам, некаква таква комерцијална пикантерија која што би значила поголем комерцијален автоматски и финансиски успех на вашата работа. Така. Продажбата на вестници де факто е страшно упадната во последно време. Меѓутоа, страшно пак е зголемен изборот на вестници. Постојано се појавуваат, нови вестници. И сега ќе речете, имате голем избор. Меѓутоа, кога ќе застанете пред продавница за вестници или пред трафика, многу често и не знаете што треба да купите. Значи, во оној момент кога ние го создававме Life магазин, кога дојдовме на една трафика со покојната ми пријателка Радица Величковиќ, која што и беше идеен творец на Life магазин, застанавме, немавме што да купиме. Значи, освен ако тоа не биде некој жолт печат и така натаму. Меѓутоа, и одредени спектакуларни теми, да ги наречеме, нели, спектакуларни теми, имаат одредена живот во себе. Но само зависи од начинот како сакате да им придете и како сакате да ги представите. Ви благодарам што ни давате избор. Одиме овде со последното снимено парче Анкита и се враќаме некаде пред крајот на емисијата. А за вас што представува успех во живот? Личниот мој успех е, првен сум среќен што сум интелектуалец, по вокација адвокат, работам, успешен сум и тоа ми е радост. Личен успех, во секој случај не се наоѓам во Македонија, така што веројатно би било ако заминам негде од надвор од Македонија. Личен мој животен успех, с човек, веројатно, со 5 дипломи, с 5600 пензија имам. И више медицинска, и уметник, технички, срце, сето тоа, сам разочарен скроз. За мене најголем успех е човекот да биде здрав и жив. Дали сум го постигнал личниот успех во животот? Па, приближно може да се рече, мислам, според тие цели кои што сум си ги задал. Меѓутоа, секој пат на таа цел, значи, која ќе постигнам, веравам дека за сите важи тоа, си задаваш нова цел, така да се надградуваш себе си како човек, како персона. Лично за мене, например, успешно би била и се гледам преку децава. Мислам, зависи кој како го гледа животот. Ме разбирате, некој има своја амбиција, каде што се анализира себе. Така да успешен може да биде во кариерата и така натак. За мене е лично успех кој гледам преку деца. Зависи, на пример, мене ако ме прашате, јас сум успеала и во работата и во семејството. Две деца сум родила, двете деца факултет ми завршиле, ќерката магистратура, синот крај на магистратура. Добро, се надевам дека кога човек успее да избалансира меѓу приватниот и професионалниот успех, дека тука некаде е најголемото задоволство. А кога да човек работата му е и живот и љубов, тогаш веројатно е тешко да се направи остра граница меѓу професионалниот и приватниот успех. Но сепак, кој е вашиот најголем личен успех, Милчо, независно од професионалниот? Па најголемиот мој личен успех е што се изборив за слобода да бидам оној кој што сакам да бидам или кој што сум. Се изборив за слобода која што би ја посакувал Џони Ротен или Далај Лама. И од тоа повеќе не можам да посакам. Слушам, Милче, и се обидувам да се пронајдам. Во Џони Ротен? Сама си таму и само размислувам колку е убаво да човек, нели, како личен успех да го
да се гледа само и само себе си. Мојот личен успех во овој момент кога имам двајца тинеџери дома, личен успех ми е ако ги соберам на заеднички ручек, да кажам, така. Браво, или доколку ми дигнат телефон кога ќе им се јавам. Немате да видите толку здодена. Тоа што имам ова, да, успеав денеска. И повторно ќе речам, успехот е за мене секојдневно действие. Така. Во животот големите работи, велевте дека ви се случуваат обично на 6 до 7 години, големите успеси. Го дозиравте успехот, калкулиравте се енергијата која што дававте или пак работите едноставно така судбински се наредија? Не, така се поклопија куцкичките. Едно време велевте